Здраво на сите, јас сум Горан Резалов, главен и одговорен уредник на новинската агенција Мета. Пршан Детје, унјам Елида Зидбаари, крој редакторет на портал ПИК.МК. Јас се викам Владимир Петрески и сум главен уредник на порталот Висти номер. И денеска ќе ви кажам... Зошто некој работи за дезинформациите? Се или не се така. Вистиномер е медиумот во Македонија кој брише објави од Фейсбук. Ова не е така, односно не е точно. Вистиномер и да сака не може да брише објави од Фейсбук затоа што нема таква техничка можност. Значи, фондацијата Метаморфозис, која го издава порталот Вистиномер, има договор со социјалната мрежа Facebook за проверка на факти на содржините од земјава. Но во никој случај Вистиномер нема моќ да избрише било што од било која социјална мрежа, најмалку од Facebook. Содржините на Facebook можеме да ги обележиме на пет начина. Значи, само на пет начина и тоа е единственото нешто што можеме да го направиме. Значи, за некоја Facebook содржина можеме да ја обележиме како вистина или невистина. Делумна дезинформација, можеме да ја обележиме како сатира, можеме да кажеме дека и не достига контекст, или можеме да кажеме дека станува збор за фалсификувана содржина. Бришењето на содржини го прави самиот Facebook и тоа според однапред пропишани правила. Контролуесите фактеве поноин прчеверит на бар бота. Ну кажа што. А сецили фактчекер поноин прорганизата не вет. Најчесто станува збор за долгогодишни новинари, професионални новинари, кои што биле уредници на големи медиуми и кои што се занимаваат со новинарството голем број на години. Овие проверувачи на факти слепо го следат кодексот на новинарите, без разлика во која земја тие работат. Проверувачите на факти можат да отстранат било кој пост од социјалните мрежи што сакаат или што им пречи. Ова не е така, се разбира. Значи, како што веќе реков, ние не можеме да отстраниме ништо. Апсолутно ништо. Проверувачите на факти можат да ја проверат вистинитоста на било кој пост, и доколку по однапред утврдена методологија дојдат до сознание дека е лага, можат да го означат како тако. Лајмете реме да дезинформатат мунтален до њерзит. А што ошт? Дезинформатат и антадъмшме пршан дети не њериот, де факт пркато што се дезинформатат че корона нук екзистон и ка чуар њерзит мошкој на спиталь, на фазата херчме да се мунѓес, де диса претуре кан баруар еве фаталишт. За жал, дезинформациите не само што можат да им наштетат на луѓето, туку можат и буквално да убијат. Значи, дезинформациите за COVID-19 можат за некого да значат живот или смрт. Значи, дали некој ќе се вакцинира или нема да се вакцинира, може да биде разлика меѓу живот и смрт. Денес лажните вести се шират со рекордно најголем интензитет како никогаш порано. Ова е така. Причината за ова е, се разбира, интернетот, и тој овозможува ширење на информации од секаков вид со голема брзина. Интернет и сот ешне мјет и цили мунта кеч прдорет, де прфата кеч прдорет, прташ прндар сама шум, информатат е те цилиат нуки анта верификуара, прандај мунта феми се шпеција, берхапи се шма е мада, се пса ариен ма шум нерес па тиса секунда по минута. Но, да напоменам дека сервисите како Вистиномер имаат голем придонес во борбата против овие дезинформации и тоа се покажува од фактот што новинарите во Вистиномер се редовно цел на негативна кампања на социјалните мрежи. Модерните војни во светот се водат преку ширење лажни вести и дезинформации. А ова е делумно така. Да, дел од модерните војни во светот се водат и на овој начин. Дезинформациите и дезинформацијските наративи кои што се споделуваат
масовно преку социјалните мрежи се искористени како оружје во одредени од страна на одредени моќни сили во светот со цел да извршат влијание врз општествата, да променат нешто на одреден начин на кој што им одговара на овие големи сили. Затоа што дезинформацијските кампањи се многу поевтини отколку фактичкото војување со луѓе и со оружје кое што е многу скапо. За да се утврди дали веста е лажна, фактчекерите ја проверуваат информацијата од сите јавно достапни извори и консултираат експерти во различни области. А што еш? Контролуесит е фактеве, е кампер детур, та контролуен се пак утре буриме пр та верификуар информата. А та джита што? Дуат та парачитен, та контролуен, ментиме, експертаж, де палјаве та цилет првшиен на лајм, че та јет лајми само шум ве мъджер и верификуар. Ова во значен дел ја објаснува нашата методологија. Со тоа што да, ние користиме јавно достапни извори, со тоа што најпрво се концентрираме и скоро секогаш се концентрираме на примарните извори, значи оние кои имаат директно знаење за она што го проверуваме, консултираме и секундарни извори како потврда и да редовно користиме експерти или експертски трудови. Политичарите често шират лажни вести за да добијат поени и да ги дискредитираат противниците. Така е. Оние кои што најчесто шират лажни вести, односно дезинформации, се политичарите. Особено она што ние сега го забележуваме, тоа е зголемување на нивото на политичките дезинформации, особено после локалните избори. И тоа особено зголемување на нивото на дезинформациите во партиските сообщенија. Ке ми па расте кур ние политикан, а па политикане, каш прндар, те па вртета, се ка публикуар те па вртета, пркундештарат е тюре, ме челим че те ке дискредитим те паля с опоненте. И така и партиите ја тестираат јавноста. Значи гледаат која лага би била популярна, за потоа политичарите да продолжат да ја шират, а која не би била популярна за да не ја повторуваат. Лажните вести доведоа до победа на Доналд Трамп на изборите во САД во 2016 година. Не би рекол дека лажните вести доведоа до победа на изборите во САД, но дезинформациите беа дел од целокупната стратегија на која што се базираше победата на Доналд Трамп на изборите во САД. Излезе едно истражување веднаш после изборите во 2016 година, кое покажа дека на месец дена пред изборите 10-те најпопуларни вести со лаги биле почитани отколку 10-те најпопуларни вести кои биле вистините. Значи тоа беше пресврт. Нели, кога станува збор за феноменот за дезинформациите, тогаш се свати колку дезинформациите можат да бидат опасни. За жал, Македонија беше дел од сето тоа преку фабриката за лажни вести во Велес и во други градови. Институционот што е терорен на Македонија е праноим баш понимен ме контролуе сите фактеве, де контрибуен на луфтам кундар лајмеве терене. Те редикува што што. НД притет че, че верија да институционе тиера та публикојам плани на тюре, та миратојам плани на тюре кундар дезинформатаве. Најчесто оставаат на медиумите и на професионалните новинари да се справат како тие знаат и умеат, но тоа не е доволно. Новинар не може да напише лажна вест. Ова не е така. Се разбира дека новинар може да напише лажна вест. За жал, новинарите знаат понекогаш да се врзат со политиката или да се врзат со бизнисот и да земат на себе да ги штитат интересите на политиката или интересите на бизнисот. За Тари Мирфилд нук шкруан лајме тереме, да ќе ош факт, пора та че имперсонојн, а по тентојн та бъен газетар, че тон се јан газетар, а та мунте, а та е лепер хапин дезинформата. Thank you.
Нема лек за лажните вести. Не постои начин нивното ширење да се спречи за секогаш. Ова е така, да. Значи, лажните вести најверојатно никогаш нема да ги сопреме. Арнома, не ни е нам целта да ги сопреме лажните вести во целост и никогаш да ги нема и никаде. Тоа повеќе наликува на цензура. Идејата е тие што е можно повеќе да се тргнат од мејнстримот, значи да не бидат доминантни, да не бидат толку влијателни. Дали и како можам јас да придонесам во борбата против лажните вести? Да, секој може да придонесе. Најмногу преку внимавање што и како се споделува на социјалните мрежи. Филимишт на се едини се ние екзистонија дезинформат, а та мо се шпрндани аскунд, а сте мичт, а поте ријети јуај мајнгушт. Секогаш размислете два пати пред да споделите било што на социјалните мрежи, затоа што, како што видовме со примерите со дезинформациите за COVID-19, она што вие ќе го споделите, може некого му да му нашкоди, може дори да придонесе тој да има сериозни здравствени последици. Понекогаш надвладува она што се вика психологија на стадот. Значи, порталите, мислам, медиумите знаат да видат некоја вест која што е објавена некаде и потоа нагло на брзина да ја преземат, сакајќи да заграбат дел од колачот на кликот. А тоа монта дргони на редакцијн тон, да портал бите врдет мацит де метас, де не до тоа верификој меѓита фактет, де до тоа публикојм та нејтен, че мост дезинформуа не дете тјерат. Пастај ју мунт тие што телезони има шум на це чвар до тот газетарија Мирфилд, де ти шпрндани лекционата циля ти мернинга га газетарет професионист, цилат вртет трегуен се си пуноха, цилиеш продукти ма и мир, газетарес, че нук дезинформа.